Светот ги отвори вратите за Македонија, а секој од нас поединечно треба да одлучи дали таа врата и дадената шанса ќе се искористи. Ова денес го порача министерката за одбрана Радмила Шекеринска при посетата на општина Кочани. Шекеринска истакна дека подршката за Македонија стигнува од сите страни, а потврда за тоа е и најавената посета на американскиот секретар за одбрана и прв човек на најмокнијата армија на светот, Джеймс Матис. Тоа се случува прв пат во последниве 14 години. Заборавивме како изгледа министер за одбрана или секретар за одбрана на САД, иако САД се наш стратешки партнер и политички, меѓутоа и во воениот дел. Тоа покажува колку е голем интересот и поддршката која ја сработи Македонија во оваа последна година. Во последните десетина дена, Македонија ја посетиле најмокните луѓе и највлијателните фактори на НАТО и Европската Унија, што според Чекеринска е уште еден доказ дека референдумот е историска шанса. Станува збор за историска одговорност. Ние покажавме и во Кочани и во Македонија дека зборот е збор. Ветивме дека Македонија ќе ја добие НАТО поканата. Тоа го сторивме. Ветивме дека Македонија ќе добие датум за почеток на преговори. Го добивме. Ветивме дека секој договор со Грција, од кој ни зависи ЕУ и НАТО, ќе биде ставен на референдум. И референдум ќе има на 30 септември. Јас се надевам и повикувам сите политички партии, а особено оние кои се колнеа во референдум, бараа референдум и најавуваа референдум, да покажат дека и за нив зборот важи. Изјавата на председателот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицковски во врска со нивниот став за референдумот. Шекеринска ја прокоментира како неодговорна, несериозна и голем минус во пресрет на историската шанса и историската одговорност.